Дарко Митев, за поредна година за Брегалница Штип тук. Доволни ли сте на първо място? Да, супер. Сандански, ние секогаш овде сме добродојдени. Со сите тренери овде, со сите, организацијата е супер. Уживаме. Оваа година ни времето не послужи, прекрасно време, 15 степени. Нашите деца уживаат во овој прекрасен турнир и се надевам до година здравје, ќе се видиме пак на овој турнир. Само две генерации? Со повеќе генерации. Секако со повеќе генерации. Дарко, ти идваш и на турнирите в Болград и тук. Харесва ли ти така като организация, като отбор? Мисля, че се получават много добри мачове и така децата имат шанс за дружба, за приятелство, нови контакти. Така, има добри екипи пред се овде, и на овој турнир, и во Благоевград. Прво јас ги ставам приоритет децата, затоа што ми напредуваат преку овие турнири. Во Македонија, овде овие добри мечеви што ги играат овде ги пренесуваме таму кај нас. Многу ми напредуваат децата и тоа за мене е, јас така гледам на работите, децата да ми напреднуваат, да ми одат напред и да растат здраво и во прав правец како што треба. Няма да те питам дали ти харесва хотела. Хотелот прекрасен, втора година јас сам сакав там да бидам, базен, уживање, високо планинско место, чист воздух, убаво за децата и тоа е тоа. Благодаря ти. Мерси, фала ти многу на тебе. Само може да ни снимаш и нас. Ќе ми ја прати после тој.